Благодарам, подпредседателе, почитуван заменик министер за финансии, почитувани колеги пратеници, почитувана јавност, почитувани медиуми. Мојата дискусија по однос на предлог буџетот за 2023 година ја продолжувам овде денеска на пленарнава седница после исцрпните дискусии кои што ги водевме за време на комисиската расправа. Дискутиравме многу, беа предложени повеќе амандмани, тоа го дискутиравме на амандманската расправа, но секако она за што сакам да проговорам понатаму во моето понатамошно излагање, што тоа беше усвоено. Исто така ќе си земам за право да истакнам. Сакам да го представам буџетот со цел да бидам разбрана од граѓаните на нашата земја, за кој што всушност престојниот буџет ќе биде и намен. Како што реков, во текот на амандманската расправа беа усвоени 12 амандмани, 6 од опозицијата, 6 од мнозинството, 3 комисијски и за истите беше извршена пренамена на средства во износ од околу 486 милиони денари. Ако го разгледуваме буџетот за 2023 година, ќе укажеме значи на основните делови, односно, гледајќи го како консолидиран буџет, вкупните приходи се во износ од 282 милиарди денари, што е за 14,8% повисоко во однос на буџетот за 2022 година. Вкупните расходи се планирани на ниво од 324 милиарди денари или за 12,6% повеќе во однос на 2022 година. Проектираниот буџетски дефицит е во износ од околу 43 милиарди денари, што е за 4,6% од планираниот БДП. Најголемото структурно учество во делот на даночните приходи доаѓа од данокот на додадена вредност и тука е очекувано 78,5 милиарди денари или за 10 милиарди денари повеќе во однос на ребалансот на буџетот. Кај придонесите пак проекцијата изнесува 88 милиарди денари и тоа придонесите за пензиско осигурување, за фонд на ПИОМ планирани се близу 7 милиарди повеќе, за агенцијата за вработување 308 милиони денари повеќе и фондот за здравствено осигурување планирани се околу 2 милиарди денари повеќе. Оно што е како позитивно очекувано во текот на буџетот за 2023 година се делот на донациите. Тука е очекуван износ од 8,6 милиарди денари или повеќе за 3,9 милиарди денари во однос на ребалансот на буџетот. На расходната страна секако дека сакам да ги издвојам капиталните трошоци, кои што се планирани близу 49 милиарди денари и тие ќе бидат финансирани пред се од републичкиот буџет, од ИПА фондовите и други заеми. Од тековните расходи за исплата на платите проектирани се близу 35 милиарди денари, а додека во делот на социјалните трансфери ќе ги спомнеме дека 75 милиарди се за исплата на пензии, каде што е вклучено и усогласувањето со новото покачување, 12,5 милиарди денари за исплата на надоместоци за социјална заштита, 1,5 милиарди денари за исплата на паричен надоместок во случај на невработеност и за активни мерки за вработување и за здравствена заштита 3,9 милиарди денари. Во однос на тековните трансфери и субвенции, сакам да се задржам и да проговорам во делот на трансферите до единиците за локална самоуправа, каде што може да заклучиме дека во изминатиот период Министерството за финансии интензивно работеше во оваа сфера, беа донесени неколку законски решенија во правец на унапредување на фискалната децентрализација. И сега, ако ги разгледаме владините програми, програмата децентрализација од 23 милиарди денари се зголемува на близу 27 милиарди денари или за 15% повеќе. Во подпрограмата децентрализација планирани се 3,7 милиарди денари или зголемување за 43,7% и ова се средства кои што одат во општините во форма на дотации. И во 2022 година овој процент е од 4,5%, додека во 2023 година, согласно новото законско решение, имаме зголемување на 5,5%, кои што се распределуваат во три дела, тоа основен дел, дел за перформанси и дел за воедначување. Во подпрограмата пренесување на надлежностите до единиците на локалната самоуправа, планиран е износ од близу 23 милиарди денари
или зголемување за некоја 11,7% споредбено со ревалансот од 2022 година. И тука средствата се поделени на блок дотации за ресорните министерства, образование, култура, детска заштита, социјална заштита, згрижување на стари лица и наменските додатоци за противпожарната заштита. Говорејќи за децентрализацијата и помошта кон општините во правец на локалниот економски развој, а што треба да биде од посебен интерес за граѓаните, имаме неколку проекти кои што се спроведуваат преку Европската Унија како директни грантови или во форма на заеми за кои што се задолжува владата, а општините представуваат само корисници на истите. Така, годинава и следните три години се спроведува ЕУ проектот за општините. Овој проект вреди 5,5 милиони евра, каде што Министерството за локална самоуправа кофинансира 600 000 евра. Задачата на општините беше да понудат нов иновативен начин на решавање на проблемите во општините, како што реков, тој е финансиран од Европската Унија и со Министерството за локална самоуправа. Овој проект започна во 2020 година со прибирање на предлози за иновативни општински услуги, иновативни решенија за унапредување на постојните услуги, социјална грижа и општински социјални услуги, подобрување на локалните капацитети и подготвеност за управување со кризи, економско оправување од кризата предизвикана од пандемијата, можности за нови работни места и вештини на локално ниво во областа на економијата на знаење, како и ублажување и приспособување на климатските промени. Во февруари 2022 година за овој проект беа селектирани 8 општини, каде што ќе ги истакнам следните: Велес, Радовиш, Тетово, Аеродром, Врапчиште, Охрид, Струмица и градот Скопје. Од одобрените проекти, два се за управување со цврст отпад, два за проекта за подобрување на урбаната мобилност, еден проект за социјална инклузија на лица со попреченост, еден проект за дигитализација на локалните услуги во делот на енергетската ефикасност и еден проект за иновации во областа на туризмо. Се извинувам. Пример, сакам да го спомнам проектот за Општина Велес, за кој што се обезбедени 750 000 евра. Средства со кои што ќе се решава сообраќајниот хаос во центарот на градот и ќе се реализираат паметни пешачки и велосипедски зони. Општина Радовиш преку овој проект ќе има можност да користи 1 милион евра за систем за топлинска енергија, кој што ќе функционира на пелети и други остатоци од дрвена маса. Општина Струмица, преку истиот проект, средствата ги насочува во делот на урбана мобилност и незино унапредување, каде што ќе се гради модерна велосипедска патека. Исто така, сакам да истакнам дека за Општина Аеродром во износ од 600 000 евра од овој проект ќе се користат за унапредување, односно иновативен начин на решавање и управување со цврстиот отпад. Во интерес на времето би можела да говорам и за останатите, меѓутоа нема да се задржувам на овој дел, би сакала да проговорам во еден друг дел, а тоа е за развојните програми на буџетот, каде што го издвојува Министерството за транспорт и врски во делот проект за локални патишта, каде што се планирани 492 милиони денари. И овдека сакам да истакнам дека овој проект треба да остане од приоритетен интерес за општините. Зошто? Заради тоа што во изминатиот период, почнувајќи од 2020 година па до сега, поголем дел од општините има реализирано инфраструктурни решенија во рамките на овој проект. Меѓутоа, морам да кажам дека имаме забавување во овој процес во минатата 2021 година и затоа е потребно со еден поголем интензитет да се продолжи во следнава до крајот на 2022-2023 година. И тука повторно би се задржала регионално, каде што би сакала да истакнам дека Општина Демиркапија ќе биде една од општините која што продолжува со овој проект, каде што ќе се врши реконструкција на локален пат за поврзување на Демиркапија со Попова кула. Општина Градско ќе врши реконструкција на обиколница во должина од 1 километар. Општина Росома ќе врши реконструкција на улица во должина од 780 метри.
Община Кавадарци ќе рехабилитира 4 улици во должина од 1300 метри. Община Струмица ќе рехабилитира улица Братство и Единство во должина од 509 метри. Зашто се подготовка на тендерски постапки? Во делот на водовод и канализација, сакам да истакнам дека завршува проектот за водоснабдување и одведување на отпадните води, меѓутоа, знаеме сите дека донесовме закон со кој што имаме нов проект, проект за управување со водната инфраструктура, па општините во следниот период ќе може да користат 50 милиони евра средства кои што ќе може да се користат токму за оваа намена. Значи и ова се средства кои што на централно ниво се даваат како помош и можност за користење во општините. Преку Министерството за животна средина и просторно планирање ќе бидат токму реализирани дел од овие средства. За мојата општина Неготино, преку ова министерство, ќе се реализира проектот за резервоар и потисен цевковод за село Тремник. Друг е проектот за собирање и третман на отпадни води преку воспоставување на интегриран и одржлив систем, за што планирани се средства преку ИПА 2 2020-2025 година. Она што сакам да го истакнам е дека за сите проекти кои што ги спомнав погоре, многу е важно да се нагласе дека во пракса две третини од средствата на Европската Унија се наменети за поддршка на општините, односно се имплементираат на локално ниво. Колку подобро се организирани општините, толку подобро ќе се одвива и процесот на апсорпција на средствата. Во пракса се покажува дека земјите кои што се поподготвени за реализација и апсорпција на европските средства, поврзо ќе може да се движат во процесот на интеграција кон Европската Унија. Во рамките на владините програми, сакам да ја спомнам и програмата за економски развој, односно под програмата инвестиции во железничка инфраструктура, која што е зголемена за близу 1,3 милиарди денари повеќе. И во организацијската класификација на буџетот ја издвојувам Дирекцијата за технолошки индустријски развојни зони, каде што се планирани 2,5 милиарди денари, или имаме зголемување за 16,4%. Овие средства ќе бидат искористени за капитални расходи во износ од 1 милиарда денари во делот на технолошки индустријски развојни зони, додека за поддршка на инвестициски вложувања и тоа поддршка во делот на субвенции и трансфери кон мали и средни предпријатија се предвидени 784 милиони денари. Во делот на развојната компонента на предлог буџетот, сакам да истакнам дека Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој планира износ од близу 1,2 милиарди денари и ќе се финансираат од основен буџет. За финансиска поддршка на руралниот развој за 2023 година има планиран износ од 850 милиони денари. За рурален развој е во износ од 301 милиони денари. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Развојната компонента во ова министерство има планирано буџетски средства во вкупен износ од 545 милиони денари. Под програмите ќе се финансираат преку заеми 308 милиони, 222 милиони од буџетот и 16 милиони денари од донации. И тука ќе ги спомнам под програмата модернизација на земјоделство, каде што се планирани 250 милиони, за подпрограмата Хидросистем Злетовица планирани се 128 милиони денари, програма за наводнување на Јужна долина Вардар 81 милион денари, програма за наводнување на Северна Македонија каде што се планирани 63 милиони денари. На комисијата говорев и за Министерството за труд и социјална политика, меѓутоа нема да се повторувам овде во овој дел, сакам да истакнам дека за поттикнување на вработување има планирано најголем износ од буџетските средства и тоа 272 милиони денари. Иако се помалку, сепак се распределуваат точно, таргетирано, соодветно онаму каде што имаат најголема потреба. Секако дека и оперативниот план за следната 2023 година бележи раст, односно има обезбедени 30 милиони евра или за 5 милиони евра повеќе. Средства кои што ќе бидат наменети за активните мерки за вработување. И овдека можам да кажам дека како влада
и како држава сме една од првите земји која што води сметка за гаранција на млади. Успешно се спроведува оваа мерка за младите од 15 до 29 години и показателите покажуваат дека во оваа мерка продолжува успешно да се имплементира и во следната 2023 година. Законот за практиканство исто така дава можности за младите луѓе да ја подобрат својата вработливост, своите вештини и полесно да се најдат на пазарот на трудот. За крај би сакала да се навратам на амандманската расправа. Како што рековме, имаше поднесено 263 амандмани. Во нив, во текот на расправата беа повлечени неколку амандмани. Беа поднесени амандмани за веќе реализирани активности и проекти, за кои што веројатно дел од пратениците може би и немале доволно информации. Беа исто така поднесени амандмани за локални проблеми, каде што местото многу пореално или може да им биде најдено преку дополнителни фондови, но исто така и општинските буџети тоа многу добро, доколку се менаджираат, би можело да ги решаваат овие проблеми. Исто така, обезбедени беа средства во износ од 3 милиони денари за изработка на проектна документација со која градот Крушево ќе представува град со етно-историски вредности и град со нула отпад. Овде можам да кажам и во предходната дебата и сега се водеше расправа околу тоа дали и колку се обезбедени средства во делот на туризмот во изминатиот период. Само за периодот 2018-2021 година можам да кажам дека со средства од Европската Унија се обезбедени средства во износ од близо 22 милиони евра, каде што 15% било повторно учеството на владата за реализација успешна на овие средства. Додека траеше аманманската расправа, веќе добивме информација дека со одлука на влада обезбедени се средства за реконструкција на локален пат во општина Желино. И од тие причини тој аманман и беше повлечен коректно. 1 милион се обезбедени за изработка на проектна документација за реконструкција на пат за поврзување на Вевчани со Струга. Видоизменет амандман беше прифатен за изработка на техничка документација за изградба на пристапен пат до депонија во општина Новаци. 5 милиони денари се обезбедија за изградба на конзоли на реката Отиња во Штип од мостот Каменик до мостот Хотел Оаза. 3 милиони денари се обезбедија за изработка на проектна документација за изградба на водовод по фази за водоснабдување на општина Охрид. Видоизменет амандман во износ од 3 милиони денари се обезбедија за програмата за активна заштита на мајките и децата, со што се овозможуваат бесплатни прегледи за време на бременост и припородување, токму за жени кои што доаѓаат од оние најранливи категории на граѓани. Видоизменет амандман во износ од околу 307 милиони денари беше усвоен за студентски оброк и за усогласување на стипендиите во следната 2023 година. Секако дека како пратеничка која што доаѓам од општина Неготино, јас нема да останам нема и овој пат да кажам дека во амандманската расправа од страна на опозицијата беше поднесен и амандман за рехабилитација на патниот правец Неготино Дуброво Војшанци, патен правец во должина од 5 километри за кој што јас неколку кратно и во рамки на пратенички прашања, но и во личните контакти со министерот, со директорот на јавното предпријатие за државни патишта, имаме комуницирано и верувам дека конечно во 2023 година јавното предпријатие за државни патишта ќе го стави во својата програма овој патен правец истиот, ќе може да го видиме многу скоро во негова конечна реализација. Аманманот не беше прифатен, односно не беше усвоен, токму од причини заради тоа што местото на овој аманман не се наоѓа и не го наоѓа местото преку интервенции во буџетот. Почитувани колеги пратеници, почитувана јавност, очекувам дека буџетот за 2023 година заеднички, сложно, единствено ќе го изгласаме сите, се со цел истиот да стане оперативен, односно да биде побрзо достапен до граѓаните во нашата држава, до стопанството и секаде каде што е потребно за решавање на сите оние проблеми и за подобрување на квалитетот на животот во нашата држава. Благодарам.